тргнавме на југ овој пат. Ме водиме во најсончевиот град во Македонија, Гевгелија. Поводот за нашето патување таму е едно џебно издание на лексикон на само дел од зборовите на кои гевгеличани секојдневно лафат. Диалектите се богатството на еден јазик. Денес се помалку постојат собирачи на народните творби, меѓу кои се и зборовите. Во предговорот на гевгеликсиконот, професорот Јован Костов од Универзитетот Парис Сорбона вели: Мајчиниот јазик е меѓу другото јазикот на кој сонуваме. Вистинска привилегија е човек да види како неговите сништа се преточуваат во вакво ремек дело, а уште поголема чест е да го има во својата библиотека и да го отвори секогаш кога ќе му недостига сонцето, ведрината и духот на гевгеличаните. Во Гевгелија, очекувано, не пречека сонцето, но и авторот на овој џебен лексикон, наречен Гевгеликсикон. Стефчо Стефанов е професор по психологија во Гевгелиската гимназија. На прв поглед, може би ќе ви звучи чудно како еден психолог се заинтересирал за јазикот и лексиката, но кога ќе го запознаете Стево, кој гевгеличани го познаваат многу повеќе по пишаниот збор, отколку по неговата примарна професија, ќе ја видите искрената врска на еден психолог и лексиката. Тој пишува за и на диалектот на кој сонува, размислува, живее, гевгелискиот. Често пати знам да кажам дека психолог сум, да, но тоа е времето кое што го поминувам кога не пишувам. Или барам кога не правам нешто што мене ми прави задоволство. Дипломиран сум, веќе некои 10 години, но пишувањето ми влече корени уште од многу поназад во времето. Обично ме знаат луѓето како пишувач на поезија или поет. Читам пред публика, пишувам, а ова со гевгеликсиконот излезе некако толку случајно, на почетокот толку наивно, што сега ми го прави овој досегашен резултат уште по-драк. Како се случи сета оваа работа? Еден сум од основачите на Сдруженијето Арт Еквилибриум во Гевгелија, кое што има за цел нели да ја промовира културата во нашиот град, и има некакви мултимедијални погледи кон тоа. И започнавме со тоа сдружение едно електронско списание за урбани мисли. Таа му беше мисијата на списанието, а се вика Чивилук, каде што уште од самите почетоци дојдов на идеја да има една страничка, една рубрика во тоа списание, која што ќе нафарла по десетина зборчиња од нашиот диалект, кои што ќе бидат интересни за читање, за толкување пред се. Затоа што ние ги користиме нашите зборчиња од диалектот секојдневно, но што тие значат и не толку секогаш размислуваме. Често пати знаеме да ги употребиме во секаква конотација. И од број во број, по десетина зборчиња, во обичен Word документ ги зачувува сите тие зборови кои што веќе ни биле објавени со цел да не се повторат во некој од наредните броеви. Да после 2 години или 3 години тој Word документ натежна и се насобраа таму некаде околу 200-300 зборчиња. И во еден момент, сега искрено не се сеќавам, ова мојата сопруга ќе биде задоволна да го слушне, дали идејата беше моја или неизина, и до днес се сме во конфликт за таа работа, кој од нас двајцата рече, па ова може да биде интересна мала книга, која што ќе го заживее или која што ќе го раскокотка нашиот диалект. Мала книга на зборчиња кои што не треба да представуваат некаква научна збирка на сите зборови кои што постојат во нашиот диалект, туку едноставно зборови кои што секојдневно ги слушаме и кои што со текот на времето го менуваат своето значење. Голем дел го задржуваат, но и го менуваат. Цело време се обидував да бидат што по-динамични, да звучат колку што е можно повеќе урбано, а не
пак ќе речам научно совлечење на генезата, на коренот на зборот, па од каде потекнува, од каде е дојден, тоа некако и не ме интересираше. Собирањето на зборови започна многу постепено, многу полека, за од кога веќе се прошири таа идеја, од кога веќе кажав што ми е во глава да направам, од кога дознаа луѓето, сите мои пријатели, сите оние кои што се среќавам секојдневно со нив, како да настана една епидемија, како да настана нешто што дури на моменти јас не можев да го издржам, еве ќе ви кажам, се случуваше во друштво, ништо да не се зборува на маса, по два часа, освен зборови. Го имаш ли овој збор? Го имаш ли овој збор? Го неам овој збор? Запиши го овој. Беа потребни 3-4 години за да се собере овој материјал, но никогаш напорно да седне човек и да се измори од тоа. Толкувањето беше мојот проблем. Се случуваше во 2 часот по полнок, во 3 часот по полнок, некој од моите пријатели, било каде, да ми прати SMS затоа што во тој момент му текнал некоја зборче, за провери дали јас го имам тој збор. Е сега кога ќе ви задзвони телефон во 2 часот или во 3 часот во спална, дури сигурно некој ми праќа зборче. Тоа беше често пати кажано од моја страна, затоа што до некаде и беше вознемирувачки, ожен човек, знаете како е. Едно време си реков, кумановчани го форсираат својот диалект. Прилепчани исто така, струмичани да не зборувам. Од Гевгелија некако сме многу пасивни. Не сум сретнал, барем јас не велам дека сум најсеопфатниот и најсестраниот човек да следам се и се што, но некако не допираат до мене толку јавно по медиуми, по било какви творби пишани или некакви екранизирани дела, содржени кои што се на нашиот гевгелиски диалект. Така да го доживувам многу, го доживувам како интересен диалект и често пати велам дека јазикот се крши кога ние го зборуваме нашиот диалект. Тој е брз, тој ги крати зборовите, тоа го напоменувам и таму во мојот мал текст кој што стои наместо вовет. Ги крати и слоговите за да звучи што побрзо. Не знам дали тоа доаѓа од мрзеливоста на гевгеличани да ја изговорат целата реченица, па со тек на времето сами си ги кратат и мислите, и зборовите. Па оттаму произлегува и нашето небрзање во правењето нешто. Во Гевгелија некако важи онаа девиза, има време за се. Пак тисан, сардисан, стаписан, залисан, спуфтесан, рагиосан, а ипак курдисан и одзгора намирисан, от јаздисан и спотнан, блеснан и лъснан, укукоран и натупоран, сът разчарчоран, калъч не калъч, привец, кривец и шибери на ян, мрзован не мрзован, партизан си е партизан, уфлонже, тенджере, типсия или казан. Насъта таа на фака, јас бам бешка, ем недузгюн, ем чапарлив, ем мрзлив, сите дай, јас ни край Николай. Дена ти фирич, дена си киме, јаваш, и па јас ош побаш. Дек така јок са чинум, јак са шинум, јак настинум, јак далдисум, јак са сакалдисум без да се искавардисум, сакън не дай Боже, ама трн, ка са саке, па са може, знаеш как е. Чивија, место не тафаке, проклетија, ка саке саке, уднатре гадички, уфакал од боричке, кут су гордели да трепкиш, меру там до там царепкиш. На сојники ти идат, вие на, кут балојники ти бидат, јенгън на чингел да висиш, как и дајаки бактисиш. Треба ли јас да ја издадам оваа книга? Многу ме измачуваше моментот дали јас сум доволно учен, дали сум вистинскиот човек, образован да ја издадам оваа книга. Професорката која што воедно ми беше и промотор на самата промоција, рече: Стефчо, знаеш ли која е најпогрешно напишаната книга? Затоа што јас се плашев да не има грешки, да не има некакви пропусти, па ако ми рипнат критичарите, лекторите, ако ми рипнат јазичарите, што? Што со тоа? Таа ми рече, знаете која е најпогрешната книга? Ненапишаната. Книгата изнудува насмевка после 10 на 20 секунди од која ќе се разлиста. Тоа ми е доволно од се.
дури не ни ги слушам луѓето што зборуваат и како го фалат, не знам, толкувањето на ова или на она зборче, многу повеќе ми значи кога ги гледам дека се смеат. Се смеат за нешто што тие го знаат, ама чудно име кога ќе го видат напишано, така како што изгледа напишан гевгилискиот диалект. Зборот за тн-тн нема нито една самогласка. Дури и гевгиличани се бунат кога се обидуваат да го прочитат. Да го прочитаат од книга. Мафтосаве. Типичен гевгелиски збор кој што доаѓа од секојдневниот говор. Значи прелажува, залажува или одбегнување вистина. Пример, нема мафтосави кажуви дек са парте. Накљавкан. Пијан, предозиран со алкохол. Или тутким. Видеа како се обличела, тутким гола е. Или погледнија како се облекла, не баре гола е, се продзира. За тн-тн, краток израз за лице со застој во интелектуалниот развој. Блокиран, застанат на едно развојно ниво. Она што го примети во гевгиликсиконот е дека од оние 1000 и кусур зборчиња што ги има во него, интересно е што може би 60% и повеќе се зборови со погрдно значење. Да му се даде некаков епитет, некакво обележување, дали на личност, дали на човек, дали на куче, на било што. Отколку зборовите што се со некое фино, убаво значење, значи да се пофали човек. Сега ова може би малку се коси, нели, со она познавање дека ние како јужњаци сме топол народ, секогаш гостопримливи, но мислам дека меѓу себе имаме малку некои конфликт или, не знам, некои нешта што се привлекуваат, а што не направат секогаш најдобри пријатели или другарчиња. И ова е една од изреките, односно клетвите, која што мене ми тера страв во коски, морбидна е, но засмева исто така во исто време. Да даде Господ да не ми шчиница да се раздаве. Тоа е нешто што е кажано од нашите стари, значи нешто да немаш среќа, туку и од кога ќе умреш да немаш што да имаш, да се даде во твоја чест и во твое име. Пишувам од крајности во крајности. Или е тоа гевгелиски диалект, многу поретко, но напишано на гевгелиски диалект, јас си го велам, често пати си го нарекувам и стендап поезија, која е што анимира, која е што знае да изнуди огромни аплаузи од публиката. Но она што суштински јас го чувствувам како свое, е поезијата која што имам намера оваа година да ја издадам, а тоа е онаа поезија што вистински ја чувствувам. Поезија што зборува за ситни нешта, а кои што премногу ни значат секојдневно. Кога сакам, сакам. Кога таа сака, сакам. Кога таа не сака, јас сакам и упорно сакам. Се лутам кога сака да не сакам, ако таа не сака. Јас никогаш немам несакано. Но, добар сум. Знам така да сакам, кога таа не сака, што обземена засакува. Имам така сакано јас, што има таа сакано да не сака, кога незадржливо сака. Сакам секогаш и кога таа не сакајки присакува. Сака и таа да сака така што би се презаситил јас, да не сакам барем некогаш. А кога знам дека сакајки сака, е тогаш сакам до крај. Веднаш, било каде, без срам, со писок, насекаде и преку се. Јас дури сакајки успевам таа да засака и кога сред сакање одсакувам.